По повод 97 годишнината од смртта на Тодор Александров, денеска во црквата Успение на Пресвета Богородица во Штипско Новосело, Сдруженијето на граѓани за одбележување на значајни личности и настани од Новосело одржа панахида. За Александров говореа председателот на Сдруженијето Тоше Ристов и Александар Пандов. Тодор Александров знаеме дека бил символ на македонската борба и непокор. Го дал животот за слобода на својот македонски народ и создавање на македонска држава. Ние, помладите во наводници генерации, сме раснеле со неговиот лик и дело. Он ни бил светла точка дека борбата за Македонија, падавајќи го и својот живот за нејзе, е некој најсветол чин што може да го има патриот човек, македонец, кој што се доживува како гор што се родил во Македонија.